Штипскиот стратег Горан Здравков ќе биде нов тренер на второлигашот Детонит Плочковецот Радовиш, кој доаѓа како наследник на Иван Вардиновски, кој спогодбено се замени од клубот. Здравков ќе биде нов тренер на тимот од Радовиш, а за него оваа средина е позната и како играч и како тренер, бидејќи во минатото Здравков го водеше Детонит Плочковеца во сезона 2021-2022, кога практично го спаси од испаѓање од втора лига Исток во трета лига Исток. Здравков во Радовиш беше промовиран како тренер кој ги удрил темелите на новиот модерен Детонит Плочковица. Тренерот кој ги удри темелите на новиот модерен Детонит Плочковица, повторно е делот екипата на Радовиш во мисија да го врати тимот на победничките патеки, се вели во клубското сообштение по промоцијата на Здравков. Прав асистент на Здравков ќе биде Траги Коцев, а Траган Иванов ќе биде задолжен за работа со голманите. Здравков има богата играчка кариера, дома, но и во странство, а кога тренер ги водеше Каменица Саса, Детонит Плочковица и Брегалнец од Штип. Своето деби на клупата на Детонит Плочковица, 43-годишниот стратег ќе го има на мечот против Осогово во Кочини, а во рамки на четвртото коло.